Ne, brat! Blendene deno što god čeka me, cela godina. Cijela godina je me lupne kola i na roden den. Hello, dečki, kako ste? Deneska je moj roden den, punam 23 godini. I kako sam oblečen, ja mislim da ga sam prtali. Labav ako na plaža, na parking. Zdravo, dečki, zdravo, zdravo, kako ste? Deneska ke stimam kao ke si pominam na roden den. Sikako su društvo. Na bazen, kako što je redot. 23 polni години, ja се чувствувам како 14 годишен, а моментално изгледам. Се надевам дека ќе уживате во денешниот влог, заедно со мен и мојата екипа. Така да, што ти кажеш за мојот роден ден? Are you fucking ready? Ја ќе викам, ќе ми честита, тој are you fucking ready ми вика. Што ќе ќе честитам, брат, знае? Да, моментално во еден маркет, не имам да си земе портокали, цреши, портокали. Портокали, цреши, се што ни треба, за да можеме да се начукаме квалитетно. Дечки, уште еднашка, добре дојдовте во денешниот влог. 23-ти роден ден ми е, попучите ми се најаки на цел свет. Chill out, my is a fuck off. Денеска правиме шоу се дешава. За многу малку, за многу кратко, т.е. ви го покажувам, место е рај. Малку подосле ке дојде екипата, моментално дури малце врне, ама после дожд доаѓа сонце. Прато, многу си добар, ей. Колку можеш вака? А, мамбе, брат, што ти значи полицајецо, пичку материја? Гази, ај сега склекој три, брзи! Ау, мафи на камерата и поздрави ги моите сабскрајбери. Мандар, што се деша тука? А, сега ќе виш, дој. А што се деша? Бодан, добро е све? Да, бе, ја иначе не пијам. Не пиеш се. Иде, малио. Ајде, да видиме. Оп, оп, дека. Ајде, три, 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 три. Еден. Ништо. Три склекој, ајде, газ. Ајде, врска. Моментално атмосферата е клинч заради тоа што времево е во чудна ситуација, малку сонце, малку дожд, малку снег, малку метеори паѓаат, ама дечко спроти мене има нешто многу интересно да ни покаже, па верувам дека ќе биде интересно за сите. Специјално за Стефанче ова, за неговиот роден ден правиме пака и тука треба и добра комбинација. Ќе можете сабскрајбери, чичо. За 10 дена чекам 10.000 за да можам да... Много е вече чо? Не, не, не е много, тоа слуша 4.000. 4. Поздрав, чао! Сите сабскрайб! Ао, шо е? Чекай малко. Нешо кажа ке направиш? Чекай малко, не, не, не правам ништо. Дечко, гагин по суш! Кажи здраво, кажи здраво, кажи здраво, здраво! Ајде, бре! Чекай да пробам нешто. Кажи джендерот, джендерот, дали е спремен? Дали е спремен джендерот? Кој драше ова, не сте свести. Еден дечко тука сакал да демонстрира склекови со два прсти. Хајде дечко да видиме. Склекови со два прсти, дали се два прсти? И то со една рака. Па, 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 па. Е, па, важи! А ти бе? А ти бе? А, леле, ај со... Пак там, брат! Се начука више? Аааа... Луѓе, околу 4,5 саате треба да дојат и останатите гости. Веќе се пие. Тоа е полнолетство кога се слави. Родителот пора да дојде и да провери дека се е под контрола, дека се пие кока-кола и фанта. Е, е, го. Ова е тато ми е тоа, зараз за позна 10, тато кажи за... Абе, добро, како може селјачка музика да пушташ? Ето, родител тоа ќе каже, освен два убави збора, нема. Гледате... Гледате ли на кого суп? Гледате ли на кого суп? У моја време, со ACDC и со вако се веселепе, а не со...
Ова е мата сестричка. Заради неја сум толку успешен во претходното видео кое што привлече многу внимание. Како си? Супер. Кажи ме. Расположена за drinking and partying. Партинг се уште е 6 сат, понатаму ќе бидеме fucked up. Посетете го најдобриот ресторан во Скопје. Кај Бера? Ресторан. Во Чаир, каде, како се вика? Спроти стадионот. Праше не остане пат за матурата моја. Твоја матура? Да, оддамна беше тоа. Ја. И он ми праше скара. Оддамна е бил. У 300 бајле ја не бев на журка ми праше скара. Пилешки стек си праше. Пилешки стек ми праше у 300 бајле. Ги чекаме звездите да дојдат, пошто звездите нели последни доаѓаат. И кога дојдат звездите, во базенот ќе се дешава стек со плескавица. Имам и нови гости да ги поздравиме. Здраво Лина. Како си? Фала ти што дојде на мојот роден ден. Секогаш. Честитај ми на роден ден на камерата. Колку полно? 23. Знаела у пичку материна. Здрави на вас. Видете што сте убави, дечки. Ова е звездата, бе, луѓе! Звездата! Лайк и сабскрајб за Лина Пеовска! Бам! Много е јако животот. Кога ќе пуниш два пати по 18 години и другарите можат и дојат два пати на 18-ти роден ден. Јас тоа не го разбирам, али, еве ви идеја, сите што сакате по два пати да прете роден на 18 години, ќе се избричите, нема никаков проблем. Ајде здраво за Стефан Ристич, Гого Гюровски, ајде срце. Ова е мојата екипа од деца, од деца, од деца, од деца. Како сте? Како ми се допаѓа мојата работа на YouTube? Ми се свига премногу, брат, само кажи ги. Кетерите, лайк. Што правиме за ги кетерите? Раш правиме. Не им правиме ништо, брат. Вака, вака. Само тим. Дали може да дуваме свеќи, како што редот? Дали 18 полнам срам тоа да потврдиме? 18 полнам срам. Дуваме свеќи? Ке дуваме, да. Ајде сите мафлете на камерата. Може да полниме 18 години? Може да полниме 18 години! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday dear! Bluetooth disconnected. Happy birthday to you! Ајде, уште, уште, уште! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Нема, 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 нема. Happy birthday to you! Си гјутна на годините, ама 18 прајат. Чекайте сега, си замислам желба. Само една работа да кажам, пред да почнам. Дечки, ве сакам сите. Фала ви за поддршката што ја добивам ови изминати 14 дни. Извинете што зашто добро што ме знам. 14 дена и помалце повеќе од 6000 сабскрајбери. Ве сакам сите, фала ви на честитките и на све. Да си замислам желба, али ова година за прв пат во мојот живот ќе ја кажам гласно. Желбата ми е сите да бидете стрекни и да се забавувате со моите видеа. Ве сакам многу. Ајде јадеме торта. Нема што е редот, нема да јадеме торта, кога што е редот. Кога што торта е за пички? Не, брат! Торта нема! Па брату, реално не бе брат. А едно стопче. Тамаси бе брат, тамаси. Дечко, не сте нормални. Има ли спремни некој да го лиши? Ау! Е, чекай, застари, застари, застари. Чекай, мате, шоу. Чекай, мате. Боки, е го? Другарките на Боки. Опа, виски тога, брат. Брат, видеков телефонот не угода. Значи, мене ми е многу тешко за тортата. Да, така. Боле, душата. Ама важно добро јутуб видео испадна. Значи, сакам торта. Види го како смота. Види. Ма не долази во. Ало, флексе. Пустил сам браду, моја шаци има нос од најлепшу граду. Радио сам едну, другу, трецу, те то важу. Не знам кај. Седам по позајнену гаражу, а другари кажу да то више... Дечки, сакав да снимам искрено до крајот на роденденот, но реално заслужувам и јас малку да се забавувам, да си посветам време на себе и на моите другари, тука и пријатели и другарки. Тука ќе го завршиме денешниот влог или видео за мојот роденден. Не сум пијан, ама искрено сега имам емоции кои што би сакал да ги кажам како за крај на видеото. Започнав пред десетина дена
искрен да бидам, не очекувам ваква реакција од сите вас, заради тоа што на вистина да добиеш над 6000 сабскрајбери за рокот 3-14 дена е многу за македонски услови. Ало бре! Македонски услови е на вистина многу. Се што сакам да ви ветам од моја страна, од срце, е дека ќе се потрудам, имам континуитет на видеата, да бидам редовен со снимањата и пред се видеата кои што ќе гледате да бидат квалитетни, заради тоа што не е поентата само да се ставаат видеа. Секој ваш коментар, секоја ваша критика, секој ваш subscribe, лайк, се ми значи. Извинете сега ако сум многу емотивен, ама сакам бре! Ова е мој канал, ова сум јас, заедно сме во ова, газиме во ова. Бидете со мене, бидете до крај со мене. Заедно газиме, заедно почнуваме, правиме револуција во Македонија. Заедно со останатите јутубери сакам сите да ги поздравам. Преку глава ми од Драми, преку глава ми од Караници. Сите треба да се поддржуваме, ова е Македонија, мала земја. Да престанеме да ги гледаме Србите, Американците и секој друг. Време е да направиме контент кој е интересен за нас и за нашите граници, а ќе го гледаат и во другите граници. Ве сакам многу, ставајте лайк и сабскрајб. Се гледаме во наредното видео. No phone calls, just text.